Имаме некои хроники помодерни од почетокот на 20 век, кои што тие анови, како што дошле Србите, дошле и европски вредности малце, се отворила улица Македонија кон старата железничка станица, многу поише туристи доаѓале тој период и у сите тие анови, освен што можеле да преспијат, да јадат и се одморат, имале и ноќна забава и ноќни девојки за ноќен живот тука наоѓале, така да имало све што нудело модерниот европски живот у тој период у Скопје. Како Хавана пред револуцијата. Може да се каже. Нели зборувавме за Роса Плавева и нејзиниот сопруг Илија Плавев и тие биле занајчи во тоа време. Роса била шивачка, додека пак Илија Плавев бил чевлар. Каква била, да кажам, состојбата на занајчите околу повоениот период, пред тоа, после тоа? Дали има некои податоци, да? Па околу тој период, да кажам. Од Турската револуција, таму дока и обзнаната, би рекла. Па има податоци дека веќе тие социјалистички идеи доаѓаат и во Османска империја или на почетокот на кралството Србија и се организираат веќе работниците во некои мали, да речеме, кели комунистички, кои што се борат за правата на работниците. За подобрување на условите на работниците. Интересен е податокот што во тоа време се избориле социјалистите за да добијат 2 пати неделно бесплатен преглед за работниците. Да, тоа е интересно, тој податок не сум го дознал, ја повеќе се фокусирам на што е атрактивно за туристите. Јас знам дека еднаш неделно оделе проститутките на преглед. Тогаш имало барање за бесплатна аптека. Дали за тоа знаеш нешто? Не сум чули тоа. Ме изненади. Јас знам дека Скопје и Македонија била извор на опиум, односно тука се извезувало или се, како се викава, трафикинг, се контрабанда, мислам, ова се шверцувало и опиум и без знаење на државата се изнесувало, тоа што од турско се одгледувал квалитетен афион. За време на кралство Србија доста од тука се извезувало сега до света и денес се знае дека највисок квалитет на опиум со најголем процент на морфиум 16% се произведувало тука во Македонија и знам дека најбогатото семејство што и ден денес Ристичева палата имаме на плоштад биле фармацевти. Најубавата палата што изградија што ден денес ја имаме у Скопје од тој период, веројатно и наплаќале доста. Јас знам дека 1911 имало само 7 аптеки и знам дека направиле многу пари луѓето од тоа, дека некој се борел за бесплатно, не знам, а и логично е било. Првата светска војна, позната и како големата војна на нациите, завршила на 11 ноември 1918 година. Биле мобилизирани 70 милиони луѓе, при што загинале 9 милиони војници и насилно регрутирани лица и 7 милиони цивили. За 4 години војување, поради се поголемата омраза и желба за одмазда, биле извршени и многу геноциди врз недолжното население. Но после секоја голема катастрофа, преживеаните имаат право на нов живот и нови соништа. За тоа, што се случувало во 1919 и 1920 година во Скопје, Александар ни предложи да отидеме во Капан Ан.
Многу интересно е, ова место ми делува како од народни приказник од Ѓорѓи Колозов тука да кажал нешто или да му дошле да ги суди луѓето. Одамна не сум гледал народни приказни, али да, овие новите снимани се такви работи. Ја пред се мислам дека у Куршумлијан најголемиот таму што е кај музеј на Македонија, таму дека се највише тие. Како и да е, ова ни е еден од трите анови или средновекови одмаралишта, да ги речеме, у Скопје што ги имаме. Овој се вика Капанан и единствено што е отворен вака за комерцијални работи. Оригинално, овој ан е направен уште у 15 век. Значи, уствари, да, 15 век. 1400 некоја, да. Да. Третиот влајата, гувернер на Скопје, да речеме. Игит Паша е првиот, овој неговиот внук Иса Бек, у негов период највише се гради. Све што ќе најдеме монументално у Скопје. По Чаршија пред. У Чаршијава, да, мислам у Чаршијава што ќе најдеме најголемите џами се од тој период, како и овој ан, се вика Капан. Ан, Габан е некој арапски збор што значело као некој кантар голем, кој што мереле роба пред да ја става тука. Се ова главно им служило на трговци. Доаѓале, тука у средина на дворов си можел да најдеш камили, коњи и све што е као средство за транспорт. Доле ја ставале робата, биле се магацини сега кај што има канцари, а овде кај што сме ние биле собите за ноќевање, овде спиеле, овде се одмар. 1920 комунистите тука победиле на општински избори. Црвена општина и сега тој плоштад може сега што е со таму веројатно со кафанчиња, со ресторани, се нарекува Црвена општина. И според тоа што го знаеме од малци избори што имаме, значи победуваат на општински избори, први у кралство СХС, тогаш уште се вика пред Југославија. И еве и колегиве тука зборат. Интересно е дека се обраќаат двајца пред толпата на Собрана, еден српски, јази тоаш србите владеат нели со Скопје, и еден од победниците на изборите се обраќа и на турски јазик. Интересно е тоа што на страниците на весникот Социјалистичка зора бил објавуван така наречен изборен дневник, во кој се известувало за собирите кои ги организирале комунистите во предизборниот период. За разлика од останатите буржујски партии на радикало-беговската коалиција, единствено комунистите одржувале предизборни собири во сите населби на градот. Муслимански собир. Вчера попладне нашата организација одржа одлично посетен собир на муслиманите во турскиот кварт. Општинската кафеана во Касапхана и половина улици беа пренатрупани со љубопитната публика, која просто ги голташе зборовите на нашиот другар Ферид Фаик. Овој собир остави силен впечаток на неизвестените муслимански работници и на овој собир поколебана е верата во беговско-радикалната турска буржуазија. Собир на жените. Нашите трудолюбиви другарки не можеа да бидат рамнодушни на оваа изборна борба, а ми и тие вчера одржаја свој собир, на кој решија, иако обесправени да земат учество во изборната борба и откако избраа свој агитационен одбор, решија во саботата спроти изборите да одржат уште еден поголем собир на жените, на кој ќе се зацврсти начинот на изборната агитација. И покрај сознанието дека до тогашните општини представуваа пандор и слугинки на буржоаското класно владење во кои не беше можно целосно спроведување во живот на комуналната изборна програма, партијата преку нејзиното истакнување се стремеше што повеќе да ја доближи и популаризира пред широките народни маси, како нивна програма која ги изразуваше и застапуваше нивните економско-социјални барања и стремежи.
Важна улога во изборната пропаганда покрај партиските агитатори весникот Социјалистичка Зора, што излегуваше во Скопје како орган на Социјалистичката работничка партија на Југославија за Македонија и Стара Србија, одигра уште и работничкото културно-уметничко друштво Коста Абрашевиќ, приредувајќи специјални програми како и активот на жените комунисти. А интересно е што во тоа време победила една таква напредна идеја. Ебе да речеме да се вратиме малце назад неколку години пред тие избори, Прва светска војна му се случило на Скопје. Како од разрушувањата на Прва светска војна меѓу себе народите тука и војувале тогаш? Како после гласале заедно, например, нешто за со животот меѓу различните националности тука, како од денешна перспектива може да се каже дека функционирало тоа? На кои основи луѓето тука, освен во трговија и во друго, функционирале? Интересно прашање, ама можам да кажам дека цела историја на Отоманското царство, на Османлиска империја тука е историја на соживот, меѓуверски соживот постои. Сега некои се побогати, некои се нели имаат одредена власт, имаат функција во општеството, ама главно ние од денешен аспект му замераме на османлиско општество дека било нешто сурово кон, така во историја ни раскажувале дека било сурово кон христијаните и така натаму. Ама у суштина различно е дека било полиберално во однос на верата, им дозволувало секој да се практикува својата вера. Така да интересно е ако споредиме со на запад некои други империи, били у среден век, ги избркале, например, сефардитите или евреите од Шпанија ги избркале, тука дошле у 15 век. Така да за овој период кога збориме, Скопје имало едно 2000 евреи 1920 година. 1911 имаме точни податоци дека Скопје имало 1500 евреи, 28.000 биле, да кажем, муслимани, негде 15.000 христијани, така да они се нарекнати претходно да живеат заедно. За време на војните, Балканска војна имало делби, бугари, срби на една страна. Значи, кога доаѓаат војните и кога паѓа Османлиското царство, тогаш има поише конфликти, според мене, меѓутоа 1920 година не било толку разделено. Веќе завршено било. Ама не било не толку развиени тие национални идеи се уште. Затоа тука мислам дека победува комунистичката идеја за болji живот, за подобар живот. И исто така населението тука е збунето, имаш бугарска пропаганда, имаш српска пропаганда, имаш се уште грчка пропаганда, негде главно нешто заедничко кога своји доаѓаат, наоѓаат у социјалистичките идеи кои најбрзо им носат и единство и слобода. Токму така. Единство за подобар живот. Неверојатно е како на страниците повторно на Социјалистичка Зора во рубриката Изборен дневник има една статија со ваков наслов: Загазувањето на буржоаските партии во Чаир. Заборавените краишта на Скопје, Чаир и Топаана вчера беа предмет на особено внимание од страна на представниците и кандидатите на буржоаските партии. Луѓето кои не знаеа дека постојат овие населби во Скопје, не го жалеа трудот и му кажаа чест на чаирците и топанците и ги посетија вчера. Неколку лица се тука наведени, во која што се вели дека биле мала избрана чета. Но чаирци се насмевнуваат, си намигнуваат еден со друг и никако да се фатат за јадицата. Исчезнуваат. Ги познаваат тие овие пријатели, кои им велат, но комунистите ќе ви ја земат земјата и куќите, нивите ќе ви ги земат. А на тоа чаирецот одговара: Ако, господине, земја и треба да биде општа собственост, но треба да се обработува, не раѓа без работа. А ние ја обработуваме и гладуваме, зашто вас готованите ве храниме. Оставете не на мир. Одете си од каде што сте дошле. Ние остануваме со комунистите.